Група ученици под менторство на професорката Любка Стоименова учествуваа на меѓучелишниот проект Читателчиње, што се одржа во Мачкат Златибор. Групата од општина Кочани, кои воедно беа единствени од Република Македонија, се представија со штанд со македонски книги помеѓу 30 на штанда од цела Србија. За искуството од гостувањето во Златибор од изјавата на председателката на Сдруженијето за култура, наука и обштествени дејности Стари поток Любка Стоименова. Ова година во Република Србија по осми пат се одржа ова смотра на читање, во која што основач и организатор е Сдруженијето Читалици, чиј организатор и креатор е Маја Радоман Цветичанин. На незина покана, јас како председател на Сдруженијето Стари поток од Кочани, ја прифатив поканата да бидем и ние дел од годинашниот проект и всушност да учествуваме со наши изработки. Комплексноста на самиот проект се огледа во тоа што проектот опфаќа трае цела година, цела учебна година и се офатени учениците од најмала возраст до средно образование. Полагаат училишни надпревари, потоа одат на општински, па на регионални, за на крајот да дојдат до државната смотра, која што се одржува во месец мај. Деветоделенците Матеј Арсов и Андре Басовски од Кочани, кои под менторство на наставниците Сашка Ефтимова и Благој Гранков го изработија училишното дигитално списание «Училишни новости», влегуа во 8-те финалисти во оваа категорија на конкурсот и го освоија првото место. Списанието е квалитетно, технички и сработено, а донесува забавни и едукативни содржини од различни области. Јас сум Мате Арсов, ученик од 9-то одделение во Основното училиште Никола Карев. Ние изработивме дигитален вестник, кој што содржеше разни рубрики, како што се рубрики од областта на македонската книжевна историја, рубрики кои што беа од спортот, значи содржеше исто така стрип, кој што ја опфати областта на физиката и хемијата, имавме забавни рубрики, каде што имаше крстозбор, факти и други работи. Ние со вестникот го освоивме првото место и бевме единствените представници од Република Македонија. Јас сум Андри Басовски. На овој дигитален вестник работевме повеќе од еден месец и бевме под менторство на Сашка Ефтимова и Благо Гранков. Ние сме презадоволни од оваа награда. Целта на проектот е мотивирање и издигнување на свеста за потребите и корисноста од читање кај децата. Оваа голема и значена манифестација за развој на читањето година во опфати 7000 деца, од кои 6000 работеат текстове на училишно ниво, а завршниот тест го решава 140. Учествуваа 500 читачки дневници, 40 изработки од диаспората и 20 дигитални списанија. Дел од македонскиот тим беше и македонскиот поет Филип Димковски, а по покана на организаторот на читателчиње гостуваше и директорот од јавната општинска установа библиотека Искра Коце Стоименов. Читателчиња е меѓуучилишен проект започнат од просветни работници, ентузијасти, главно професори по српски јазик, училишни библиотекари и одделенски наставници кои заситени од разни експерименти и свесни во образовните проблеми и оттргнување од книгите и читањето, се собра околу идејата за повторно упатување на децата кон книгите.